Целта на денешната пресконференција, на ова нејзино свикување е во името на, како претседател на Синдикат на полиција во Македонија, да најавам дека престојниот протест, кој што ќе се случи во сабота, на 8 мај, со почеток во 11:30 часот. Ќе се запрашате од кои причини како јавност е свикан овој протест и како дојде до свикување на овој протест. Знаете дека секојдневно притисокот кон вработените што се води секојдневно во полицијата е се поголем. Скоро и да нема веќе полициски службеник што секојдневно не е тортуриран, не е малтретиран. Секојдневно се врши мобинг. Знаете дека во овој момент никогаш немало повеќе незаконски распоредувања како што е во овој момент, никогаш во историјата на Министерството за внатрешни работи. Знаете дека на некој со години му треба за конечно да и прашање дали ќе набави конечно сите видови на униформа, а каде што гледаме по начинот кој што, темпото кај што се одржува тоа, најверојатно ќе нема во догледна иднина. Иако е многу пати најавуван, имаме колективен договор кој што веќе 4 години е со поминат рок на траење и тој со години, со години се одолговлекува. Имаме колективен договор каде што немаат вработените никакви права, а и тие права што се внатре во колективниот договор никако не се почитуваат. Од тие причини, ние како раководство на Синдикатот на полиција Македонија одлучивме да излеземе на протест заедно со паролата за ред, за правда, за дисциплина. Доста е веќе. Зошто е оваа парола измислена? Затоа што во Министерство за внатрешни работи повеќе нема ред, нема правда, нема дисциплина. Нема, го тврдам тоа најодговорно, затоа што и она, тоа воопшто не е така онака како што сака во јавноста, во самата јавност да го изјави Министерот за внатрешни работи. Она што ви го пренесло Министерот за внатрешни работи и вас како медиуми во јавноста е само бледа и гола невистина, а доколку ги запрашате вистинските работници, вработените во Министерството за внатрешни работи, ќе видите и ќе согледате дека вистината е таа и вистината боли. Она што сакам да кажам пред целата јавност, дека протестот на 9 мај почиња пред канцелариите на Европската унија, на 8 мај, извинете, во 11:30 часот. Таму ќе има собирање, сакаме да го направиме тоа символично пред Европската унија, доколку има услови ќе поднесеме соодветни барања за какво неправо владее во Министерството за внатрешни работи и потоа ќе се движиме кон булеварот Климент Охридски и каде што во 12:30 часот пред Владата на Република Македонија ќе го изразиме нашето незадоволство во вид на протест. Од тука ќе ги повикам сите членови на Синдикатот на полиција Македонија, сите вработени во Министерството за внатрешни работи, сите колеги, членови на братските синдикати, на Македонскиот полициски синдикат и на Независниот синдикат на полицијата, да не подлегнуваат на притисоците и да дојдат и да го поддржат протестот и да кажат доста е и да почнеме да воведуваме ред, правда и дисциплина во Министерството за внатрешни работи. Време кога мора да дојде каде што професионалците ќе ги заземат за местата кои што ги заслужуваат. Доста е со раководители каде што единствената работа, основно занимање е да се справуваат со неистомислениците и со професионалците. Сакам од овој момент да кажам, да изразам големо задоволство од сите братски синдикати во Конфедерацијата на слободни синдикати на Македонија, каде што комплетно ја поддржаа нашата иницијатива и каде што несебично ќе ни дадат целата поддршка на престојниот протест на 8 мај. Мислам дека тоа е. Кои се конкретно вашите барања со кои што излезете на протест? Па видете, едно од најприоритетните барања кои што моментално го занима полицискиот службеник е непокачувањето на платите. Вие знаете како медиум и како јавност дека единствено полициските плати воопшто се замрзнати, значи не се помрднати, нема никаков додаток за борба против коронавирусот. Знаете дека освен здравствените работници, полициските службеници се оние кои што се со првите редови за кои што допринесоа за оваа криза да биде таква каква што е моментално сега. Нема никакво покачување на платите. Значи платите се веќе замрзнати. Значи добија, знаете дека сите сектори, здравство, образование, добија повисоки плати, единствено полицајците работат за, јас секогаш го користам тој збор, мизерни плати. Ако ги одземеме бенефициите, бенефицираниот стаж, ако ги одземеме сите тие услови други со овластувањата, ќе видите дека минималната основната плата на обичниот полициски службеник е, за жал, пониска и од нормалната просечната плата во платата во Република Македонија. Тоа е, за жал, е поразително и тоа во иднина мора да се подобри и ќе настојуваме кон тоа. Сѐ додека не добиеме од владата, најверојатно, мислам, ние го правиме сето тоа, ќе запрашате зошто пред владата, нели, зошто пред Министерството за внатрешни работи. Верувајте дека министерот веќе година време нема никаков слух моментално, освен единствениот репрезентативен синдикат, како што се кажува дека е единствен репрезентативен синдикат, останатите два синдикати нема никаков слух, ни да не прими, нити има намера да не прими. Ајде, првата работа што, ова што сакам да го кажам како пред вас новинарите и пред целата македонска јавност е со првиот ден, наместо министерот Спасовски да почне да ги решава проблемите кои што верувајте дека се натоварени со тони, тони, тони. Првата ден и првата основна работа што он ја направи е тоа што ја укина синдикалната членарина за членовите на Синдикатот на полиција во Македонија. Со тоа сите наши, синдикатот нашиот како синдикат е воопшто невозможен да си ги работи работите и единствено нешто што направи добро во наводници за Синдикатот на полиција во Македонија, тоа што 70 до 80% од синдикалните претставници ги размести од едно во друго работно место, само со намера нашите синдикални претставници да престанат, односно да не можат да се борат за подобрување на правата на вработените и за нашите членови. Ќе поставите некој рок до кога да ви се исполни конкретно ова барање? Видете, ние во сабота ќе доставиме до владата и до премиерот писмено барања со наши барања. Претпоставувам дека ќе бидете таму каде што ќе ви ги презентираме барањата. Јас верувам дека ќе очекувам, нели, масовност на самиот протест. Очекувам дека ќе некој сериозно, конечно, овие наши барања, исто како синдикати, претходно барањата што беа предадени во рамките на Конфедерацијата на слободни синдикати ќе ги разгледа и нема да ги фрла, сигурно, најверојатно ги фрлаат до сега претходно во корпа, најверојатно ќе ги види, ќе ги разгледа и мислам дека ќе почне да ги решава. Доколку не ги решава, јас мислам дека наредниот период ќе ја разгледаме таа ситуација, таа инертност од владата и од министерството и мислам дека ќе одиме понатаму со порадикални чекори. Орце Коцевски, претседател на Синдикат на полиција во Македонија. Толку. Благодарам. Доволно е, дечки. Членови? 450. 450 има од причина што веќе шести, седми месец е блокирана синдикалната членарина. Јас ве уверувам дека ако беше блокирана членарината, сигурно членството ќе беше направено пута пет, нели, не е битно. Верувајте дека вакви притисоци до сега, како што се соочуваме ние, исто како синдикати и нашите синдикални претставници, а и нормално вработените, никогаш не било каква појава. А тоа многу добро го знае министерот, многу добро го знаат правните, двете правни служби во министерството, основоположниците за неправо во Министерството за внатрешни работи. Го знаат добро тоа вработените и се надевам дека веќе конечно веќе преминато веќе точката на вриење и мислам дека дојдено веќе време кога разумот мора да превладее од лудост.